Од мое име, од име на граѓаните на Куманово, една голема благодарност за Нада Ивановска, човек кој беше еден од подобрите соработници во мојата политичка кариера. Тоа име, јас лично и кабинетот, Општина Куманово, една благодарност, статуетка на градот, мада ќе имаше ова скоро поклон, а мој приватен поклон ќе дадам на гости кај тебе, бидејќи ние и како пријатели имаме една долга историја на пријателство. Се надевам дека ќе помагаш на градот и лично на мене во некои сегменти, како човек кој даде голем допринос и во политиката, а пред се во својата сфера, новинарството и културата, односно ја одржуваше библиотеката на тоа ниво како што заслужува. Благодарам за вас. А сакам да го најавам и човекот што ќе ја наследи Нада Иванова. Значи, Маријан Петковски е новиот директор. По консултации, договарања со сите релевантни чинители во оваа сфера, на конкурсот го избравме Маријан Петковски, со среќа да е и достојно да наследиш директорката Нада, со тоа што ќе продолжиме со ист ентузијазам да ја градиме и обновуваме, усовршуваме работата на